Почитувани гледачи, добра вечер. Нова емисија на полн погодок. Верувам дека уживавте во најавата пред емисијата и цела недела која се вртеше на нашата програма. Следува многу интересна емисија и се надевам дека и овој пат ќе го задржиме вашето внимание. Така е, добро вечер и од мене. Вообичаено стартуваме со неколку рубрики што се, пак ќе кажам, вообичаени за полн полог, македонски фудбал и слично. Меѓутоа, овој пат ќе имаме малце промена во нашите рубрики. Ќе стартуваме веднаш со гостина, затоа што во емисија имаме не еден, туку двајца гости. Првиот гостин е председателот на Синдикатот на фудбалери на Македонија, Панче Ќумбев. Панче, добро дојде во полн поводок. Добро вечер, добро гнедов и благодарам на поканата. Ова е, мислам, нека втори или трет пат? Трет пат. Значи, секоја сезона, редовен, да. Меѓутоа, секојаш имавме добра цел, иако нели минатата емисија не бев. Меѓутоа, ајде да преминеме на она затоа што сме тука. Првен да ти честитам за успехот. Комплимент имаш од многу фудбалски тренери и од сите спортски работници за тоа што успеа да го издействуваш. Те молам поопширно да ни кажеш што се случуваше у Кајро. Благодарам на честитките. Значи, во Кајро имавме светски конгрес на синдикатите на сите фудбалски професионални синдикати кои што се делат ФИФПРО. Добро. А ние до пред недела дена бевме кандидати членови за ФИФПРО. Во Кајро добивме членство конечно после 3 години, ја да кажам, борба или битка. Морам да бидам искрен да кажам дека задоволен сум, премногу сум задоволен. Овие честитки и од вас пред се и сите спортски работници ми значат пред се од фудбалски тренери кои што знаат и работат во нашиот фудбал, знаат во какви услови се работи. И нормално главно е, мене ми е најглавно и на синдикатот, поддршката од самите играчи. Значи, кога имаме нивната поддршка, заедно сме посилни, тоа сме го докажали многу до сега, многу пати до сега, многу спорови сме водели, многу пати сме ги заштитили играчите и се надам дека војнина сега веќе, како членови, значи, сме многу појаки, да кажем така, да се изразам малку народски, затоа што зад нас стои една куќа која што е, ајде да кажам, пандан на FIFA и UEFA, во кој што за наша среќа во исто време се погоди да ние станеме членови на ФИФПРО, а ФИФПРО и ФИФА да потпишат спогоден договор меѓу себе за соработка, кој што до сега не беше случен, меѓутоа со промените во ФИФА и во УЕФА, и ФИФПРО добија, да кажам, една битна улога во самите нивни структури. И оно што е најбитно за нас како синдикат, секој синдикат кој што е признаен од ФИФПРО, УЕФА само тој синдикат го признава. Имаше некој обиди, за жал, за обструкции, ќе дојдеме до нив, меѓутоа сакав да кажам дека најбитно е тоа што ФИФПРО и ФИФА потпишаа спогоден договор за соработка, кој што верувајте ќе биде многу во корисни играчите, тоа е нашата цел и мислам дека во днина споровите на играчите ќе се решаваат многу побрзо. Така. Кажа, веднаш дека битката за влез во ФИФПРО за полноправно членство трае 3 години. Скоро 4. Првата сезона која беше наш гостин, најави дека тогаш сме кандидати. Кандидати бевме до пред неколку дена. Колку е тешка таа битка? Што сме постигнале со ова што сме влегле сега што Македонија, Синдикатот на фудбалери на Македонија влезе во ФИФПРО како полноправен член? Многу е тешко кога се борите сам против сите. Тоа го знаете. Јас за моја среќа имам добар, ајде да кажам, мал меѓутоа добар тим вреден. Пред се мора да ги напоменам тука мојот секретар Стојче Темелков, мојот, да кажам, адвокатски тим на чело со Маријан Пјаков. Маријан Герасимовски е исто член нашиот, поранешен фудбалер, да. Така, репрезентативен фудбалер, значи признато и познато име и пред се чесен дечко, јас со такви луѓе сакам да работам. И без нивна помош ова сам ќе беше многу тешко да го направам. Меѓутоа, ајте, се изборивме, ајде да кажам, сега испаѓа малку дека се фала, меѓутоа сите финанси до пред половина година беа од мој собствен џеп, од џебот на мојата фамилија. Јас знам што правам и што сакам да направам. Многу луѓе ме наидоа на, ајде да кажам, и на подсмев и на неверица во самото создавање нови синдикат, меѓутоа мислам дека се уверија дека не е била целта, да кажам, безуспешна, еве успешна е конечно. Сакам да се заблагодарам сите што помогна, а најмногу се благодарам на оние што правеа обструкции што ми одмага, ми дадоа само повеќе сила и мотив да им докажам дека можеме. Така, ми текнува на првата емисија кога имаше проблем со Металург, со фудбалерите, со Дарко и со Давар. Драго ми е што на некој начин и тамо се направи добра работа, меѓутоа не се искомплетира поради одредени причини. Меѓутоа, ајде вака да збориме за обструкциите кои ги имаше, поготово во последниот период, што значи тоа. Во оваа битка 4 години фудбалската федерација да нема слух за синдикат на фудбалери, кога видоа до кое ниво стигна,
што се случи со паралелниот синдикат? Добро, да бидем искрени, на почетокот имав поддршка од федерацијата. Добро. Тоа е факт, не може, мислам, фактите не можеме да ги оспориме. Тоа како... тоа беше кажано и во твоето прво гостување, меѓутоа тоа се поминати 3 години. Меѓутоа во нивното лице дојде брзо. После случајот со Турк, значи на првиот проблем наидовме на кушност. Така. Значи наидовме кога затоа што јас очекувано и што нормално што работа на секој синдикат треба застане зад своите работници, во случај зад своите фудбалери. Ја застанав зад играчите, иако касно бев контактиран за сето тоа, можеби ако ме контактира играчите поравно немаше да дојде сето тоа. Ќе ги советувавме, ќе ги патевме на прав пат како да се ги бараат своите права. Добро, веројатно уште не се навикнати македонските фудбалери дека може да се пожалат на некој дело што ќе одговара. Не се, меѓутоа еве сега веќе се да ви кажам дека последните половина година дена па и година дена добиваме многу повици, многу телефонски разговори се јавуваат за совет што мене ме радува, затоа што ништо не кошта еден совет да се види да праша дали потпиша договор со еден или друг клуб. Јас на многу играчи им потенцирам пред да потпишат договор да гледаат што потпишуваат, ако не се сигурни да ни го пратат нас да го провериме. Так. Значи тоа е услуга која што ние бесплатно нудиме, исто нудиме, значи секој ако не дај Боже дојде до спор, а доаѓа до многу спорови судски, значи ги застапуваме правно без финансиска надоместнина страна, нивно е само да платат членарината годишна која што изнесува 2000 денара на годишно ниво. Тоа е можеби смешна сума, меѓутоа е некоја символична сума која што мора да имаме ние да прикажеме пред ФИФ про дека нашите играчи платат членарина, дека се заинтересирани да има таков синдикат. И сена се мислам дека во почетокот таа соработка беше добра, меѓутоа после случајот со Метлук се растури се. Дори искам да се смени работите? Се смени работите. Јас не знам, ние македонците имаме сериозен проблем во самото функционирање. Тоа се докажало 25 години наназад. Како се живее во сите слоеви на животот, се пренесува тоа и на спортот, па и поготово на фудбал, затоа што сме, ајде да кажам, фудбал е најпознат спорт, најважна споредна работа на светот. И за жал некои луѓе сакаат да ме стават под нив, да бидам нивна марионета, јас тоа не го дозволив и никогаш нема дозволам. Значи, јас и како играч и како сега како спортски работник никогаш нема дозволам да ми се меша некој во мојата работа, па макар било тоа некогаш и на моја штета. Меѓутоа мислам дека она што јас го мислам и го правам исправно, доколку грешам, нормално сите грешиме. Се надевам дека некој ќе ме исправи и ќе ми укаже на тоа, меѓутоа не е по цена да ме стави под негова команда и да бидам, ајде да кажам, послушник или работник. Ти беше ли понудено нешто? Видете, како се случуваше тоа да бидеш ти рекле, ајде биди под моја команда. Па не, знаете како значи, са не би... Умеѓу реда. Ова се да, ова може би се малку и чаршиски мовите, меѓутоа да, имав некои непристојни понуди, меѓутоа најважно е тоа што имаше еден случај во кој не би сакал сега да спомијам имиња, так. Се работеше за еден наш репрезентативец, кој што беше во, ајде да кажам, војна со тогашниот селектор и тогашниот и сегашниот председател на федерацијата. Так. И мене ми беше оставен лист на маса да го прочитам тоа јавноста дека го судвам тој играч и тој чин, меѓутоа јас категорично одбив и кажав дека јас ќе превземам нешто, меѓутоа прво што ќе биде ќе разговарам со фудбалерот. Јас тој го направив, се јавив, разговарав со него и го решивме тоа многу безболно. Со тоа им дав да знае дека јас не читам туѓи соопштенија и никогаш нема да читам. Значи го погрешиле човекот. Мене ми е жал што луѓето во федерација читаат туѓи соопштенија во име на некого и штитат некој грб, меѓутоа сето тоа ќе верувам дека ќе се смени и ако не се смени, тие луѓе што тоа го прават ќе одговараат за постапките кои што ги превзимаат во на штета на фудбалерите. Така, кажи ми како се поминаа челните луѓе од федерацијата во Србија со тоа на екскурзијата, екскурзијата која проба да направат, некој им се јавил и им кажал дека може да. Интересно е, не знам од каде ви се тие информации, меѓутоа пријатно ми за најавите што го контактирав да ги знаете овие работи. Јас не сакав тоа да излегува во јавноста, меѓутоа излезете. Посилно е од сите нас, значи како викаат, све излага во јавноста. Вистината буши она што не може ни бургија да пробуши. И за жал, значи ајде кажам, ова е Павло Доменот на чаршиски мовите, да видам дека е 100% сигурно, меѓутоа човекот на кој што веќе кој ние знае ми сада информација дефинитивно е сигурно. Дека, да, не само овие, значи многу луѓе ми се јавија и други и од Србија, од Хрватска. Значи од тука се пратени 23 фудбалери активни се уште. Така. Да пробаат да се распрашат како треба да направат паралелен синдикат со единствена цел јас да се тргнам од синдикатот, да не бидам веќе застапник за фудбалерите и ова што јас го градев 4 години останува да пропадне во вода. Значи тоа што сум финансирал од џеб, што сум давал се, на некоја не му значи ништо, така. Што сум двоел од устата на моите деца. Така. И пробале да направат паралелен синдикат. Човекот кој што го прашале се работи за Мирко Полевица, сами знаете кој е тој, значи човек кој што
ајде да кажам, ако некој пркоси на, на неприликите и мафијата во футбол, во Балканот, тоа е он. Да. И верувате, добива и закани по живот и сидите работи, Србија е многу по-специфична средина од нашата, за жал. И... Да, но јасно е тоа веќе. Да, значи се работи за многу големи клубови, многу големи пари. Да. Навлезени се таму многу, многу лоши, таму дури се случували убиства во футбол, футболски клубови. Па има и навијачки, војни, сите ги следиме, сите работи. Значи, го контактирале ти играчи него, он им кажал категорично дека... Ги одбил. Да. Не ги одбил, него им кажал правата вистина, дека ФИФ пропризнала нема само, како, да. Само еден синдикат, тоа сум јас, мислам нашиот синдикат. И овие играчи се извинеле, се вратиле назад. Меѓутоа интересно е што им било понудено, барем според, ајде да кажам, па ова е приказна, немаме факти, не можеме да збориме за сигурно, меѓутоа не гледам зашто би ме лажели ти луѓе. Така. Дека им било понудено дека секој финансира дали федерација, дали човекот што води нашата федерација. Се знае кој, да, да. Апсолутно. Едно не ми е јасно зошто не сум на пример контактиран па да бидеме да разговараме на таа тема, ако толку сака синдикат. Освен да води федерација, да води синдикат, ќе седнеме на маса, ќе разговараме и не е проблем. Знаеш што е интересно? Твојот име, фудбалери, ко спортски работник е големо. Значи, сум разговарал со доста тренери и доста спортски работници. И сега кој искочи официјалниот договор со FIF Pro, интересно е како се случува ова пред подпишување со договорот да проба да те сопнат. Видите, они знаат, значи, они се свесни и знаја што ќе подпишам јас во Египет. Да. Меѓутоа, моја среќа е што FIF Pro препознава работа, препознава искрени и паметни луѓе и пред се препознава работата заштитата на правата на фудбалерите. Да. Ова не е случај само во Македонија и во Србија, направен паралелен синдикат. Мирко Паледицова веќе го помина. Меѓутоа, таму исто федерацијата има при паралелен синдикат. Тоа било кажано на самиот, имале социјален диалог, значи федерацијата, федерацијата на лиги на Европа и федерацијата на професионални тренери, значи она што секој социјален диалог го носи сите заинтересирани страни, бил повикан Мирко Полица како председател на синдикатот на фудбалери во Србија, меѓутоа и на масата имало луѓе кои што Мирко не ги знаел. Биле представени како нов синдикат на фудбалери. Мирко ги запрашал колку членови има, значи и икс работи, не знале да одговорат. Луѓето биле наставно долго платеници, значи само со документ дека регистрирале синдикат на фудбалери. Се посрамотиле пред FIFA, пред UEFA, пред сето тоа. И ова е пробано, значи во Србија веќе е направено. Пробано е во Полска да се прави, во Словенија, во Хрватска. И нигде не помине. Нигде не е поминато, нема да помине, се надевам и канас. Значи, од моментална гледна точка, ова не може да помине, затоа што дури ако, не знам, се случи некој чудо и има паралелен синдикат, тој нема да биде признаен од FIF Pro. FIF Pro. Значи, има само еден. Со само тоа, тој синдикат е неважечки. Неважечки. Може да биде важечки за овде, за наши услови, меѓутоа не гледам како би им помогнал тој синдикат на фудбалерите во европски ранки. Така. Јас, може да прашате луѓе кои што работат со мене, Герасимовски, Темелков и Пјаков, со еден телефонски разговор можам да му средам работа на играч во Египет. Не играч во Казахстан, не играч во Финска, значи. Имаше ли случај на наши фудбалери? Да, баш ова што кажам, имаше случаи. Сега баш симптоматично беше во Египет. Баш Најденов. Најденов има. Да, Најденов, од работнички не преминал. Има проблеми, не е со јавноста. Со еден телефонски разговор го завршивме тоа, затоа што Египет не беше наш домаќин, разговарав со претставител на египетскиот синдикат. Со еден телефонски разговор му се јавил клубот и мислам дека работата ќе биде завршена позитивно од страна на Најденов. Значи имавме сега брзо случај во Финска, имавме случај во... Сакаш да кажеш дека во Египет тоа може да се случи, мислам да се реши проблем со фудбалот со еден телефонски разговор, кај нас тоа е веќе... Не, кај нас може да бидам искрен, јас проблеми што сум имал со играчи од Пелистер, не знам, со еден телефонски разговор сме ги решавали. Ке се јавам, пример сега го кажа в Пелистер, оди таму ми е секретар мој многу добар и личен пријател Бруно Преселски, одличен човек. Преселски. Со еден телефонски разговор го решаваме проблемот, ако се решава телефонски, ако веќе треба да има спор, што не зависи тоа нити од Бруно, нити од играчот, ако тука клубот и спонзорот одлучат да има спор, одиме до крај. Меѓутоа, во многу случаи сега не одиме до крај, затоа што знаат дека се свинуваме. Можеш ли да кажеш вака за некој случај, што не е... некој пример да даеш или нешто? Ајде да кажам еден... Барем доколу, ете, пак да... Пример, ке кажем, не е ништо лошо, меѓутоа, ете, сега во Фински имавме еден случај. Марко Симоновски. Да. Као ги гаѓа, знаеш. Не, дечкото одигра од прекрасна сезона, клубот е презадоволен на него, меѓутоа... Најдобар се ест на лакти. Најдобар, и што е интересно, дечкото му е понуден нов договор, значи цела Финска лига, што се вика, гризе за него. Браво. Меѓутоа, има, се надевам, има и добри понуди, дечкото е стварно коректен и фин. И се јави, значи, он, ете, разбрало
некаде од играчите дека во финска првенство да се игра, пример сега карикирам од март до ноември. Так, нема пауза. Така. Кај нас има пауза нели во сите лиги. Да. И по тие 8-9 плати кои што му следуваат пред договорот, нив им следувало плус една плата како за плата за одмор. Аха. Он тоа не го знал, клубот не му го кажале. Со еден телефонски разговор он го кажа, ја се на финскиот синдикат, финскиот синдикат контактираше клубот, значи платата треба да биде исплатена некаде са, нели ова се работи негови лични, меѓутоа изнесува затоа што се факти некаде почетокот на следната година со се премиите за како К15 усвари така. Така нешто доаѓа, меѓутоа оти таму си имаат нели свој закон во Финска, кажав значи таму првенството да се игра од до, нема пауза. И ете со еден телефонски разговор му заврши, мислам тоа него заслужено е него, нешто не направив екстра кузне што, меѓутоа ако не бевме на пример ќе се мачеше по тие правни лавиринти, ќе бараше адвокати кои што во Финска. Ќе даеше едно брдо пари. Може ќе даеше пола од таа плата так. За тие работи, меѓутоа ете еден позитивен пример. Имаме пример во Казахстан со Мојсов, Ѓорги имаше проблеми со документите, завршивме со еден телефонски разговор му ги дадо. Иако Казахстан е само кандидат член на FIFPro, не е член, меѓутоа девојката која што работи во Казахстанци синдикат ни помогна со еден телефонски разговор. Значи тие работи се решаваат многу добро кога имате контакт, кога имате ајде да кажам сега јас како играч во Казахстан да платам адвокат во Казахстан да си ги барам своите права, може да замислите колку тоа кошта. Да, дефинитивно. Доколку се јави кај нас, значи можеме ако не може со телефонски разговор, можеме со нормално со финансиски, со адвокат, со сите работи да се заврши. Работава е да се надеваме дека синдикатот ќе функционира добро, меѓутоа да имате што помалку работа особено во нашава лига, затоа што ми интересира она двојна арбитража, ми интересира, а сакам да чујам да ми кажеш зошто не мрднавме од пето место група. Е вака поред, поред. Неколку прашање. Да, пред се. А мене и нас сите што работиме ни е прва ни основна цел ние да направиме на независна арбитража. Така, арбитража би одлучувала за сите спорови во нашиот фудбал. Има една таква арбитража, меѓутоа таа одлучува за сите спортови се наоѓа при Македонскиот олимписки комитет. Добро. Мислам дека не е префункционална. Проформа. Да. Мислам дека никој од нашите фудбалери не сум сигурен. Мислам дека никој таму ги нема барано своите права. Многу е битно да се направи арбитража. Ќе мора да седнеме со федерација, иако еве моментов не се сакаме, не сме добри. Ќе мора да седнеме да се направи една таква. Тоа е во интерес според мене на сите. И так. на играчот, и на клубот во кој игра, и во клубот на кој сака да оди играчот. Так. Ако јас како Пелистер сакам да земам играчот победа, ако победа таму играчот не е задолжен, нема земено 3, 4, 5 плати. Так. Многу ми е полесно мене да се обратиме на тој арбитражен суд да реши во корист нели кој е крив, дали играчот, дали клубот, да се реши тој спор да полесно функционираат работите. Кај нас секој спор оди сега на граѓански суд, таму работите знаете како одат. Значи сега имаме еден спор кој се води со бивши играч на работнички се води некои 2-3 години. Значи тоа е пред се убиствено за играчот, за самиот клуб, за неговата фамилија. Така. Значи тоа е процедура. Се поголеми и трошковите и временскиот период е сведен. Да, второ што мора да направиме, оние минимално исто да се подигнат, таа минимална плата која што е стварно минимална и смешна. Јас во кога се потпишуваше тој договор бев викнат како гостин. Така. И во јавноста испана дека како јас сум бил иницијатор на таа минимална плата. Мислам, мене ми јасно кој тоа се добро спакува, меѓутоа играчите видоа со текот на времето дека не е од мене, ние баравме, јас имам сведоци за тоа 400 или 500 евра да биде минималецот за играчите. Не беше тоа усвоено од збориме за прва лига. За прва лига. За професионалци, не за професионалци. Дали си прва, втора, трета, значи збориме за професионален најмал минималец да биде 400 или 500 евра. Што мислам дека за наши услови тоа е нормално. Така. Зборуваме за минималец, не зборуваме за средна плата. Да, така. Ако значи минимален значи дека ти не мора да играш ти за 400 евра, ти како добар играч ќе се договориш и за 4000, меѓутоа тоа е веќе работа на ајде кажам менаџерскиот тим околу тој играч, самиот клуб, тоа е о том во тие работи јас не навлегувам, не ме интересира. Тоа и трето што мислам дека до сега 90% го имаме имплементирано, значи да не дека не е се така црно, не можеме да кудиме нонстоп. Така. А можеби нашиот договор кој што го потпишуваат нашите професионални фудбалери е еден од најдобро составените во овој ајде да кажам балкански дел, затоа што ги задоволува сите минимални услови кои што треба да ги има еден договор. Добро. Во него стои се добро и мора да пофалиме федерација за тоа, затоа што стварно јас секогаш кажувам тоа што треба да се пофали, треба да се пофали, тоа што треба да се куди, не треба да прекитуваме никој работа. Так. И стварно е добар тој договор направен и горе во FIFPro баш тоа е коментирано дека една од најдобрите држави можеби што има таков договор со минимални услови е нашата. Сега е чест, браво. Да, значи не, јас кажам, значи тоа мора да се пофали, не можеме сега да кудиме нешто што е добро.
и се надевам дека, како што кажав, ќе мора да поработиме на тој социјален дијалог. Ја мислам дека ќе дојде брзо период кога ќе најдеш заеднички јазик со федерацијата. Е, сега не знам дали ќе биде со оваа гарнитура. Мислам дека сигурно нема. Јас не би навлегувал. Тоа веќе политика и на федерација и на, не знам, луѓето што јас ни имам амбиции некого да сменам или некого да донесам, мислам дека толку моќен ни па посакувам. Вито јас посакувам да имаме фудбал. Така. Значи, а во моментов имаме ли фудбал? Кога сме кај фудбал, да, фудбал и... само на хартија. Значи, можеме ние да се лажеме колку сакаме. Нека не ми замерат сите моментални играчи, тренери и луѓе кои што работат во клубовите. Ова што кај нас моментално се случува е катастрофа на големи размери. Ако пред неколку дена го гледавте дербито, што треба да биде дерби во Наводници, Шкупи со Вардар, тоа ќе биде јасно на која гранка, на која дередже сме ние како лига дојде. Смееше ли да се одигра тој напад? Сиграше во услови кал до коленици. Не е битно дали победил Шкупи или изгубил Шкупи, така. Кој го Вардар. Значи, битно условите во кои играат тие фудбалери. Значи, тоа беше полигон за повреди. И со беше случајот и на преварот во Прилеп, на Могила. Среќа што, ајде да кажам, никој од играчите посериозно не се повреди и верувате во такви услови, па на мало подобри услови ме да играме. И ако тоа за нашите луѓе кои што работат во федерацијата е фудбал и сме имале најиспушна година постојано, јас еве не знам, можеби не сум играл, не знам каде, меѓутоа ако за вас успешна година да бидете пети во групата, да ви дојде Италија на градски, да не го наполните градски, тогаш или некој се лаже или ние не разбираме фудбал, па само тие луѓе, двајца, тројца што се таму во федерација разбираат. Така според нив успех е да дое Италија на градски да имаш само 15.000 публика. Па ставате дека за мене успех е дека е вратена публика. За мене, па не знам дали ако они на макета ако се цртаат публика, тоа е друго. Значи јас бев на стадион, полупразен беше стадионот. Да, убавика, макети, тоа не ни тек. Полупразен беше стадионот, а ти дошла Буфон, ти дошол Келини, ти дошол Бонучи, ти дошли Имобиле, а Канас, значи јас памтам кога играв и кога сум бил и младинец и кога сум гледал. Па Македонија знала наполни Андора да дојде, па да биде пон стадион. Да дојде Арменија да биде. За не зборам за Холандија и Англија, тоа се бараше карта, значи немаше место, значи остануваа 20.000 луѓе надвор пред стадион. И сега за некој успех да дојде Италија и Шпанија да наполниме 15.000 до 35 пеки, значи или ние не разбираме фудбал или па они многу разбираат, има нешто, не е јасно. Парадоксално е да имаме најуспешна година да завршиме пети во група, а во јавноста да се пласира мислење дека супер игра. Видете, да играме добро. Факт е дека играме па, добро. Ајде, да. Да играме речем... по-добро од пред тоа. Тоа е факт. Добро. Да. Можам да кажам, јас не би коментирал стручно, јас не сум тренер, тоа не е моја струка, од оно што сум играл, можам да кажам дека стварно има оваа репутација има потенцијал. Либито е дека премногу доста се приклучија младите фудбалери кон сениорскиот. Треба ли да има Ливи состр... и треба ли да има ревизија видете, на него на знам, работата на селектора? Не знам зошто ја барала Ливи. Јас кога преземам некоја работа, ја одговарам за таа работа. Так. Јас треба да ми дадете шанса да бидам селектор 10 години, па после 10 години да ви кажам дека е сега ја ќе направам. Не. Ти кога преземаш селекторска функција, так. Знаеш во што влегуваш и треба да испуниш наставот да кажеш. Да, нашите можности во моментов се тие, ќе ги поправиме и ќе видиме ти. Ни он, господинот селектор, не зема како пети, не завршиме како пети. Не гледам разлика во пласманот. Во играта, да, кажав, да, мора да бидеме искрени. Поправени се гледа, ајде да кажам, се гледа веќе она хемија што треба да биде рестација, поврзани меѓу себе играчите. Ми е многу драго што се врати Пандев. Значи, јас тоа го зборував некои 3 години назад, кога јас викав дека ќе се врати Пандев, треба да игра. Некој од луѓето федерација ми кажа што ќе ни е Пандев, па стари, а сега тие истите луѓе се први до Пандев седат и така му ги бацуваат ножите. Јас ги чувам, имам документи за сето тоа, така да некојаш и јавноста ќе го извадам дека тие луѓе зборуваат дека Пандев бил стар, дека не чинел, дека а Пандев бил стар игра во Калчо лига, а ние сме многу добри тука играме во Кал до Коленици. Значи тоа е нашата реалност, за жал, тоа е нашата реалност и мене многу ми е жал што има луѓе во федерација кои што знаат како треба и умеат, меѓутоа не им се дозволува да работат. Има ли излез според тебе? Се гледали излез, има ли излез? Како гледаш на целава работа? И со синдикат, и фудбалска федерација, и македонска прва фудбалска лига. Има излез, и што но... мислиш за вториве две лиги? Тука и борец. Знаете како? Да, точка. Околу вториве излез... лиги и околу паузата ќе подбруваме. Излез има од секоја ситуација. Добро. Прашање е како ќе излеземе од таа ситуација? Ќе излеземе со помудри глави или ќе излеземе со жешки? Со жешки глави. Имаш искуство во Полска, во поише земји. Да. Многу пати имам погрешен јас сам во животот и во кариерата кога размислувам со жешка глава. Значи многу пати сум погрешил. Значи имав проблеми во Легија кога бев, па си отидов многу порано, имав уште 2 години договор. Сега кога се вратив филмот не би го направил тоа. Меѓутоа, да, меѓутоа се прават грешки и затоа зборам дека еве сега завршија квалификациите.
заврши лигата, ако може да се наречи нашата лига, да. И да седнат нама са луѓето што водат футбол, луѓето што водат лигата, би требало да водат, ако федерација, тренери, играчи, нека се направи на социјален диалог, да седнеме нама са. Јас не знам, еве, скоро 4 години се бавам со ова. Јас ниеднаш не сум викнат на некој социјален диалог измеѓу сите заинтересирани страни. Освен кога го организира тоа УЕФ. Бевме на два социјални кои што ја фагуриваше, мораше да на вториот не ја повикани, по ургенција на ФИФПРО не викна и нас. Значи, не бойкотира, за жал, тоа се факт и вистина. Не сме седнати на маса да си ги кажеме проблемите и добрите работи. Значи, прво нема комуникација, па не па нешто друго. Значи, видете, јас до сега немам видено, имам видено на душа, имам видено, на едно собрание да се гласа 100 спрема 0. Во Северна Кореја, да. Зборам за сите општи работи. Значи, ако Канас 100 спрема 0 гласаме, значи Канас футбол фидале, ние сме посредни на светско европско, играме, имаме две екипи во Лига на шампиони, Канас е топ. Меѓутоа, Канас реалност е многу подруга. Јас не гледам причина зошто некој од тие луѓе што работат футболот не каже дека пример да стане да каже главно дали управниот одбор на ФФМД, не знам, не навлегувам во тие структури, тоа не работа. Добро, ние во Италија прават управни одбори така. Во Италија го сменија и претседателот и селекторот. Затоа што не се пласира. Ние направивме кога гостуваме во Италија, имавме управен одбор. Не, не, имаме на ниво, значи тоа е управен одбор во Италија. Да. Прво добро е што ете го шетат управниот одбор сегде. Не му се јавиле на Тони Мицевски, на Митко Стојковски, рече дојдете однесеме во Италија, тебе те знаат таму, значи така. Тоа е еден доказ како работат тие луѓе. Така. Значи ако не му се јавиле Дарко Панчев кој што знае цел свет, рече Дарко дојди со нас да прошеташ во Италија. Така. Во Италија беше икона, значи тоа е моабетот. Значи тоа е моабетот. Тоа е што зборам, значи седнеме на маса и да си кажем, не велам дека сум управо. Спомна лига, ако може да кажеме лига, се има пауза од 3,5 месеци. Најдолга пауза во цела Европа. Имаме полога пауза од Норвешка. А кажи ми, Јоцо, како да нема пауза, во какви се терените? Ние добиваме... Инфраструктурата е подобрена. Не, ние добиваме донации од ФИФА и ФК. Па све е подобрено, Панче. Како е, јас не знам. Добро, тоа во нивните како не знам. Добро, да. Вака сега, јавност, ако ги земеме другите... Жал ми што не земав вестници, архивирани, и статии, и на еден таблет тука да ги изчитаме, за да, ево што го збориме, според моите нашите колеги е во ред и е добра. Значи, тоа е така моментално неколку ситуација. Пати, да, неколку пати си го разговараме во емисиите за тоа што имаме предлога пауза, тоа колку е добро за да се заштита фудбалерите од терените кои што се во катастрофа, толку е лошо за тоа што фудбалерите испаѓа дека има две паузи, една од три, една од знаете како? Од два месеци испаѓа дека играат некои 6-7 месеци, да, во годината. Да. Да. Не излегувам сега јас дека сум. И кој игра, извини, кој играе на фудбалери 6-7 месеци, не може да биде, не знам, да стане звезда или да направи некој трансфер и слично. Затоа, е на пример, сега можеби Вардар има проблем. Игра на два фронта, губи во домашниот шампионат. На три. И на три, да. Да. Губи во домашниот шампионат. Вака сега да ви кажам, да не излегува сега. Меѓутоа сум бил надвор, сум прошел, сум играл во Полска, так. Не е некоја си велесила во футбол, меѓутоа беше носител на Бога ми сега е велесила. Да. Сега велесила. Како го градевани се тоа да стаса од тоа велесила. Јас кога отидов 2004 година во Полска, сите стадиони кои што прва лига што се играше, мода да исполнуваат одредени услови. Така. Тоа се услови кои што ги барат цела Европа, цел свет. Сега да не ги намеѓа да кажам 2-3 најбитни. Самиот терен мора да има грење за да се топи мраз и снег. Така. Осветлување ноќно обавезно, да, подземно и нормално она што следуваат трибини и соликон. Кажете ми кој канас од терените освен градски може би има грејење? Нема ни. Градски па, не знам дали не сум градски, може би нема ни градски затоа што сега баш пред неколку дена имаше снег на Вардар академија Пандев, едната половина беше цела по снег. Да. Значи ете не. Дали нема. Имаат терените на ФФМ, не сум запознат кои што стварно доби се терени. Значи ние немаме услови. У Струмица. Ние ако се сеќавате, минатата година нашата прва лига 60% од лигата играше настрана. Бригалница кога беше проводеш, играше во Кочани. Да. Победа играше во Битол. Да, да, да. Реноа играше во Охрид. Повеќе од пола лига играше. Работнички играше во Маджари. Вардар играше на Ѓорче. Така. И кој игра дома, Шкенди играше во, не знам каде. Шкенди не играше дома. Во Гостивар, не бит. Значи нас цела лига нема домашен терен и ние имаме фудбал. Како се лажеме ние? Ја не знам луѓето што таму кога се собрани го дигаат рака сите за, јас не знам ти луѓе го спијат вечер. Добро, еве сега да се ставиме во таа позиција, се донесе некој такво правило дека мора се исполнуваат тие услови за да се игра фудбал во Македонија. Оваа гарнитура не предвиѓа никакви услови. Подобрат услови?
Видите, а се мора да почнем некаде. Не може преку ноќ да се поврзе. Абсолютно. Преку ноќ, она што 25 години се условно да кажано се рушило, не може да направиште преку ноќ. Така. Значи за се си има процедури, има луѓе кои што или овие луѓе или некој друг кој доаѓа, значи треба како што кажав, се над нама се кажа чека луѓе вака не бива више. Значи не бива нас ни игра Вардар на градски лига на Европа 10.000 публика. И се кој е виновен? Точно. Фудбалот не е топ, не е топ. Мене ме радува единствено што пак кажам мора да потенцираме оно што е добро. Значи Боби Милевски и во единствено некои сумнивите генерации. Мене ме радува, ја знам во лично како човек, го знам како тренер. Јас знам зошто не имаат успех и сите знаеме, затоа што не дозволува да им се мешаат во работата никој. И тоа е факт кој сакаме може да каже. Тие се единствени двајца селектори моментално кои што не дозволуваат. Не прифаќа, така е. Знаам. Тоа е факт, може некој да се лути или како, значи според мене јас такви информации имам и знам и затоа не имаме успех. Значи мораме да сфатиме дека секој треба да се знае својата работа. Не може некој како не знам да биде портпарол на федерација, а да оди на играчите да им се понаша како да е таму газда. Така. Значи се си има граница, се си има, значи се си има своето. Немаш ја можам јас сега кој што водам синдикат, додам федерација, речам, ја, сега јас ќе водам федерација. Не. Федерацијата не е играчка. Федерација треба да има матица на цел фудбал. Така? Треба ли што е изгубено во меѓувреме? Треба ли да има ревизија на петово место у групава? Отчет, ревизија. И да не се како што кажав, многу е битно кога потпишува селекторот овој или следниот или претходниот так договор, што било договорено на нас. Пето место сигурно. Ако е договорено, ја да бидам пето место, па ќе оставиме селектор нека биде економот на репутација. Да, можеме и ние да бидеме сега дует. А ако е проектот да се прави понудување, што го поздравувам, ако правиш понудување, прави, меѓутоа не да седат на клупа Елмас Атанасов и да не ги редам сега, а ти правиш понудување. Не. Ако помладуваш, ако го хендикепираш, го штетуваш Милевски да ги нема на располагање, стави ги да играат. Ако не остави ги Милевски, нека си тераат, затоа што човекот си ја знае добро работата. Так. И ја да бидам искрен, мене ми е криво што човекот не е награден со селекторско место на селекција. Значи можеме да се лажеме, го сакаме според мене, награда негова требаше да биде селектор на репутација. Пред да успех што он го направи, не мислам не дај Боже, оптимиста сум, меѓутоа во доглено време тешко да го повтори некој. Еве сега Вујо со деца може би, се надевам. Оваа генерација да до 19. Се надевам, знаете го Вујо, знам дека каков човек фанатик се работи за работата, мислам дека посакувам цела среќа, значи Војо човек кој што тоа го заслужува, пред се име големо, значи Војдин Стонекович играл за репрезентација на Југославија. Така. Да. И сега, ако он не се знае работата, па ќе знае Ојле Дојле, Трајко Петко кој што играле во просечни македонски прва или втора лига. Така. Панче на гази некаво времево. Што би им порачал на фудбалерите? Дали се исцрпевме FIF Pro, се исцрпевме како што треба Јовица, така? По прилика тоа е. Да не испуштивме нешто панче од FIF Pro, од договорот, од она што следи. Ништо она што кажавме, многу е битен тој договор меѓу FIFA и FIF Pro, да и се повтори арбитражата. Многу битна, најбитна арбитража, најбитно е дека играчите сега мора да се свесни дека добиваат голема заштита во нашиот синдикат. Так. Пред се морам да кажам правна, многу кошта денеска еден процес да се покрене. Так. И затоа ми целта на пример арбитража за тоа биде побезболно и поевтино и за самиот синдикат, самите играчи. Так. Со самото наше членство ни добиваат, значи иако и некои ме контактирале што не се наши членови, секогаш сме помагале, значи ние да не играш до сега немам одбиено, тоа може да прашате било кого сакате. Ние знаеме. Мора да, да мора да кажам бројката на нашите членови моментално се движи околу 150 до 160 члена. Так. Имаше во некои медиуми пробаа да оценат нашата работа, нека им служи на чес. Так. И на тој што ги плаќа или не ги плаќа. Задоволен си од таа бројка? Добро, ако земеме дека нашата прва лига број 10 клуба кои што имаат по некои 20-тина, да речам професионалци. Тука не ги сме на некои 70-80%, да. Што е добро, меѓутоа јас не сум до никош, сум млад, значи јас сакам се, значи после нова година ќе имаме па една обиколка по сите клубови, па ќе има ревидирање на членството. Тоа го бара FIF Pro нас, тоа го бара ми ние, мораме да знаеме докај сме, што сме. Така. Еден апел до играчите да не се плашат од ништо. Так. Ниеден претседател на клуб или клуб не е појак од самиот играч. Так. Ако верува во себе, ако знае дека е добар играч, не може тоа се плаши. Долго не верува и сака да игра просек некоја прва, втора македонска лига, некој се ќути, некој взима 200 евра. Так. И ние не можеме тука ништо му помогнеме, тоа е сепак личен. Ние морам да кажам тоа дека секогаш кога разговарам, ја влегувам со таков став дека како сакаш ти така ќе правим. Не јас да ти кажам, јас сега ќе ги тужиш пример. Да. Не знам, борец. Не. Значи ти како сакаш така ќе правим. Тоа е значи многу битно. Јас се пробувам да им докажам дека синдикатот, значи на почетокот имаше некој мнение дека ние се зависиме од федерација, дека федерација нас не. Меѓутоа не. Јас сакам да имам соработка со сите. Морам да напоменам.
имаме прекрасна соработка со сите клубови до сега. Значи тоа не смеам да го испуштам затоа што стварно е грев да не се каже благодарам за сите клубови во Прва Македонска. Ниеднаш не сме одбиени до сега да се јавиме да не бидеме примени во клуб. Тоа е доволен доказ за нас дека самите клубови се свесни што значи синдикат. И нели се, кога доаѓа до спорови, се, други со други очи се гледаме, меѓутоа соработка да. Мора да има и мене ме радува тоа. Така. Добро. А Јовица ќе завршиш со пораката? Банче дали? Ништо тоа е, да. Некоја порака до фудбалерите што се уште не се може би членови во може во и до федерација и до федерација. Тие што сака, тие што не се членови, нека се охрабрат, нека так. Си ги бараат своите права, они се пред се работници како што вие работите овде за плата, така они работат. Исто. Во клубовите за плата, они гледаат така, да. Фамилии, имаат девојка, треба да изнесе на вечера, треба да почести, да си ги бараат своите права, да не чекаат и ги замолувам еве јавно пред потпишување секој договор да читаат што потпишува. За жал, многу од играчите да ме читаат, они што е договор јас кажав заверен во ФФМ е супер, окей, меѓутоа они договор паралелен што потпишуваат за жал. Некои 30-40% наши играчи имаат такви договори кои што се заверува на нотар на адвокат, е многу штетен по нив, мора да знаат што потпишуваат, нека се јават слободно, ке им кажеме. Да. Па е ним дали ќе потпишат, наши да им кажеме што чини што не чини за нив. Така. Панче, ти благодарам за гостувањето, пун погодок. Се надевам дека следниот пат ќе бидеме само за убави работи, не дека не зборевме оваа емисија за убави работи, меѓутоа ете, имаше обструкции, меѓутоа нели, твојата борба веќе и дојде крајот, сега остана само да бидеш зад фудбалерите, односно да бидеш некако нели нивниот глас и се надевам дека ќе се видиме уште еднаш по погод. Сам благодарам, само една мисла на крај кажам, не за запротоку сега почиѓа нашата права борба, нашите права. Сакам да им ги честитам во оваа прилика на новогодишните Божиќни празни на сите ваши гледачи, на сите луѓе што работат во фудбалот. И се надевам дека ќе смогнеме сите заеднички сили и да почнеме да ги решаваме проблемите кои што ги имаме на многу. Време. Да. Не е битно дали ќе ги решава Трајко, Петко, не знам кој, битно е да се седне на маса, се прави мове и да се тоа е проблем, да се не се разговара и не се дебатира. Ние сме многу суетни како народ. Точно. Мислиме дека се знаеме, а само со социјален дилог може да се решат сите проблеми. Се сложувам. Така, тука некаде се одјавуваме, одиме понатаму со останатите рубрики, односно сега ќе следува оно што за вас го спремивме од 11-тото коло во Бизнис Лигата на Македонија. Уживајте во прилогот. Ачи бадем Систина ВИП 3:2. Прва полувреме во висок ритм одиграа екипите на Систина и ВИП. Двете екипи уште на самиот почеток влегоа жестоко во безпоштедна борба. Во таквата бркотница на истеренот видовме рано воство уште во третата минута за екипата на Систина со одличниот погодок на својот голман Саздовски. Поло воство екипата на ВИП во фаза на напад се обидуваше преку својот голман да направи висок играч во нападот и да постигне погодок за изравнување. Сепак таквата отворена игра на екипата на ВИП успеа да ја искористи екипата на Систина и на полувреме да замине со воство од 2:0. Во второто полувреме уште на самиот почеток екипата на ВИП вршеше притисок кон противничкиот гол што резултираше со погодок во 23-та минута преку Николовски и намалување на воството на Систина на 2:1. Во 31-та минута екипата на ВИП од прекин со одличен погодок на својот голман Удовалиев успеа да дојде до изравнување од 2:2. Повара преварот влезе во неизвестна завршница, но сепак екипата на Систина беше поснаодлива и успеа да го заврши овој надпревар со резултат во нејзина корист од 3:2. Единесето коло, прв надпревар понеделник, Ачи бадем Систина
ВИП 3:2 во еден многу интересен натпревар. Ќе почнеме со екипата на ВИП. ВИПовци, добра борба, се поголем елан. Последно коло од нели ова првата полусезона, какви ќе бидат сега размислувањата за вториот дел од сезоната? Па добро, одигравме еден добар квалитетен натпревар. Честитки уште еднаш на екипата Систина, заслужена победа. Од победа 2:0 успеавме да се вратиме, имавме и доста шанси да не само да изедначиме, туку комплетен пресер, да, али тоа е фудбалот. Значи шансите, значи не е битен и поседот, ударите на гол битни се колку ќе поминат преку линијата. Треба ли малку поеѓе да се спремате според тебе? А добро, сега мислам дека да, евидентен е дека има напредок во играта, што нас не радува, али за жал резултатот не во овој натпревар. Ама сега следува пауза, малце новогодишни празници, да не дојде сега вториот дел кој ќе почне сите така малце позаоблени. Не, се надевам дека вториот дел ќе биде полудобар. Да, апсолутно. Честитки. А ќе бидам честитки до победата. Благодарам. Добар честитки. Натпревар. Така. Малце можна тензичен, имаш едно случување на крајот кој можеше да влијае на резултатот, како го видовте натпревар? Така, па добро, веќе познат противник. Така. Мислам веќе 6-та година поред се знаеме. Интересен меч, знаевме што ќе не очекува. Со оглед на тоа дека они играат со голман играч, повеќе се спремавме на нивната тактика. Какви се амбициите за вас оваа година? Плейоф или? Па така, па целиме кон плейоф со оглед на тоа дека имаме два меча помалце ние. Имаме за одигрување во престојни, да, две одложени имаме. Се надеваме во први четири. Први четири. Да. А ме интересира уште ова, дали се спремате? Знам дека сте веќе долг период у лигава, дали посебно се спремате, имате тренинзи? Така, па неделно два пати имаме термин во сала, играме, значи во сала на паркет, затоа што тука нели се игра на паркет, не во балон. Така да горе доле се знаеме веќе. Ја ви честитам на коректноста, се гледаме втора полусезона и многу среќа. Втор натпревар за денеска, Матрикс против Окта, ја би рекол дерби на некој начин. Па добро, се има доста квалитетни екипи. Не може никој да се подцени, така да не е разлог на табела кое место сте. Така да би требало да биде интересен натпревар, да. Што мислиш ти? Па тука сме пред се за забава, за дружење, па резултатот е во втор план, да не се повредиме, да биде интересно да играме фудбал. Па подобро добро, да победи. Добро, најчесто така се сите да не се повредиме, сега на претходниот меч имаше доста жар, доста дуели, црвен картон. Како се до сега вашите меѓусебни натпревари? Па до сега не прва година учествуваме во бизнис лигата, да, до сега немаме играно, ни имаме гледано како играле до сега, така да ништо не знаеме за противникот. Ќе видиме сега. Добро. Малце ги скаутиравме, ама добро. Ги скаутиравме. Што да имате некој скаутин тим? Не, до толку не сме професионалци, ама не. Добро. Ајде сега доста е, идете да се спремите, па после напрево ќе позборуваме малце поише. Ајде. Окта Матрикс 2:8. Надпреварот помеѓу екипите на Окта и Матрикс се започнаа динамично со по неколку шанси и на двете страни. Оваквото отварање следуваше смирување на играта, која главно се одвиваше на средината на теренот. Сепак, кон средината на првото полувреме, екипата на Матрикс ја започна својата препознатлива игра со многу комбинаторика и успеа да ги реализира шансите кои ги створи. Во ова прво полувреме екипата на Окта немаше одговор за играта на Матрикс, па на полувремето се замина со негатива од 0:6.
второто полувреме екипата на Окта на почетокот ја превземе иницијативата и се обиде да ја намали високата негатива на екипата на Матрикс. Одлично имаше поставено својата одбрана. Успеа да одолее новој притисок и преку контранапади да го зголеми воството, кое на крајот од преварот изнесуваше 2:8. Крај на вториот надпревар, од 10-тото коло понеделнички, значи во бизнис лигата, Матрикс, Окта, 8:2. Пред надпреварот кажав дека ова може би ќе биде дерби, ама мислев на тоа дека вие прошло коло давте 15 гола и викам два пати не може поред да се деси таква игра. Па добро, тренавме со пресинг, како и секоја утакмица. Наметнавме силен ритм, имавме клупа, што се вика хокејарски измени по четворица, да. Две четворки имаме јаки, што ја одржуваме и свежината на екипата. Така да мислам дека со... Мислам дека вие сте единствена екипа што имате така хокејарски измени, два тима во буквално сезона. Да, па добро, да. И што е најбитно, имаме ист квалитет сите 8 играчи. Така. Да. Па ти ја на кондиција? Па да, точно, убаво кажа дечкото дека имаат доста голема клупа за разлика од нас. Пробавме, дадохме максимум, заморо си го направи своето и тоа е. Вие се некаде на стадината била нешто по средината, одлуча 14 ако не се лоши. Па така, 13-14 тука негде. Са не се изиграни сите надпревари, не може прецизно се определи меѓутоа тука 13-14. Цените кои се сезона? Па сакаме да влеземе у топ 12. Кон тоа се стремиме, да. Добро, вие кога прва сезона очигледно ти играте во плейофот и ти имате битна улога затоа што се трети во моментот. Па добро, да. Имате најдобра гол разлика. Да, имаме најдобра гол разлика. Моментално да, трети сме со тоа што имаме надпревар помалку. Да, ги очекуваме се следниве надпревари од Мак Петрово и Лукойл, така да до крајот на сезоната се може. Значи се случувало во бизнис лига и осмиот да освои, значи многу е битно да се одигра добра елиминација, да. Значи плейофот. Имате највеќе публика, значи од сите екипи. Па добро, да. Доаѓаме буквално цела фирма. Да. Тоа што ги порачуваш на верната публика. Па да не бодрат до крај, па ако успееме на нив им го посветуваме пехар, да. Добро, фала многу. Ви посакувам среќа во понатамошниот тек на сезоната. После ова следува нели одмор. Па ќе бидеме повторно со вас после нова година. Добро, честитам. 11-то коло, значи ова е последно од првата полусезона. Интересна бизнис лига, интересни противници, интересни надпревари. Се надевам дека ќе биде и уште поинтересно во вториот дел, Јовица. Добро, дефинитивно тоа се очекувањата. Како што кажа Игор, последно 11-то коло пред паузата. Така. За среќа, бизнис лигата има помала пауза од првата македонска фудбалска лига на Македонија. Тука да. Негде почнуваат во февруар, меѓутоа помала е. Помала е, дефинитивно. Да. Така да ќе продолжиме нели, во февруари со веројатно уште поинтересни надпревери. Тоа ќе сиграат плейоф и така натаму. Се надевам дека ви се допаѓа ово во погодок како прилог. Ние сме во очекување на последниот надпревар од денот понеделник, односно надпреварот Пекабеско и Мак Петрол, ги очекуваме двајцата капитени за изјави, па да видиме какви се нивните очекувања. Како и што напоменавме, 11-то коло, последен надпревар, ден понеделник, Мак Петрол против Пекабеско. Односно, ајде први ќе ги опрашаме лидерот на табелата Мак Петрол. Гледам дека сте први на табелата, подобри од Окта, тоа значи дека друго гориво користите? Не ви реко. Исто гориво. Исто гориво, друг, а различна е само фирмата, а? Так. Добро, што очекувате од надпревар? Па, пред се, дружба, добар надпревар, инака поведе подобриот. Добро, нели, следуваат сега празници, тоа значи за втората полусезона кој ќе дојдете, ќе бидете позаоблени или ќе дојдете поспремни за вториот дел? Па, може би позаоблени, со текот на надпреварите, ќе си дојде се на своје место. Пекабеско, што очекувате од надпреварот? Со оглед на тоа гледам дека ви фали капитен. Па,
ќе видиме, може и тој добро да биде. Не знам, ќе видиме. Па, они се први на табела, ние сме меѓу топ 5-6 од позади, така да очекувам да победиме на овој надпревар. Добро да победите. Добро. А кажи ми, се спремате нешто посебно или? Па, не се припремаме нешто посебно, но и минатиот пат капитенот изјави дека потешко се собираме за тренинзи, но... Јас знам дека изјави, меѓутоа јас сакам да ве потикнам, затоа што гледам дека сте фер-плей екипа. И зашто викам посебно, нели, посебно? Затоа што мора да, веќе ако учествувате, да дадете максимум, нели? Ние го даваме максимумот на секој надпревар, ама веројатно толку се можностите. Да. Добро, момци, ја ви посакувам фер-плей игра и се гледаме после надпревар. Пекабеско, Макпетрол 3:6. Во воведните минути од дуелот помеѓу Пекабеско и Макпетрол видовме цврст фудбал без многу шанси за гол и на двете страни. Двете екипи се обидуваа со удари од далечина да постигнат погодок, но и двајцата голмани беа одлични и не го дозволуваа тоа. Кон средината на полувремето екипата на Макпетрол успеа да реализира одличен контранапад и да го отвори резултатот. По примениот погодок екипата на Пекабеско тргна во офанзива со голман играч со цел да го изедначи резултатот. До крајот на полувремето и двете екипи успеа да постигнат по еден погодок, па на полувремето се замина со резултатот 1:2. Во второто полувреме видовме динамична игра. Двете екипи тргнаа во жестока пресметка. Екипата на Пекабеско уште на самиот почеток ја превземе иницијативата со цел да дојде до изравнување, но сепак екипата на Макпетрол се до последниот свиреш имаше контролата на топката и го добива надпревар со конечен резултат од 3:6. Првиот ден од 11-тото коло во бизнес лига, Макпетрол Пекабеско 6:3. Илчо, едно видување на надпреварот. Добар надпревар. Така. Пекабеско се покажа како добра и цврста екипа и се надевам дека ќе успеат да играат плейоф до напролет, до година. Петра? Па како што кажа капитенот, о, голман напред, назад. Тоа ми улогата. Така, па добар надпревар, како што кажа капитенот. Сега пресудно е што они се и технички, па и тактички беа подобри од нас. Се гледа некаква воиграност. Сега кај нас не играше капитенот. Дали е тоа добро или лошо? Не знам. Ќе видиме. Добро, вака добро изигравте. Ти кажам искрено, очекував, мислам не беа сега големи фаворити, ама мислам дека победивте потешко од очекувањето. Па може така да се слекува, па што... Да, може така да се каже. Пекабеско се покажа како доста добра и цврста екипа. И како што кажав, се надевам дека ќе одат плейоф да играат и погоре од тоа што е се во моментот сега. Ќе ве гледаме ли во плейоф? Можна, лани игравме, ќе видиме оваа сезона. Добро. Ви посакувам се најдобро. Празници да ги поминете убаво и се гледаме на се најдобро. Се гледаме на плейоф. Поздрав.
11-тото коло од бизнис лигата на Македонија, воедно кој означување на полусезоната, се постигнаа следните резултати. Систина ВИП 3:2, Окта Матрикс 2:8, ПК Беско Макпетрол 3:6, Рамстор Лукоил 3:2, Раде Кончар Македонски Телеком 3:6, Сава Осигурување ЈСП 3:7, Унибанка Евротабак 5:3, Уникаелем 4:2, Халкбанка Гранит 3:4, Фабрика Карпош Еван 4:3 и Джонсон Мети Бетон 3:0 службено. Во ова коло се истакнаа следните поединци: Дарко Стојановски од тимот на Гранит со 3 гола, Мартин Дејановски од тимот на Макпетрол со 3 голови, Гоце Филипов од Македонски Телеком исто така со 3 постигнати гола, Петре Дејловски од тимот на Матрикс со 2 гола и Александар Божиков од тимот на Фабрика Карпош со 2 гола. Екипа на колото Фабрика Карпош. Тренер на колото Амел Аломерович од АЧ Бадем Систина. Голман на колото Горан Манасиевски од тимот на Матрикс. Олраунд играчи кои погодуваа во клучни моменти, асистираа до своите соиграчи кога беше најпотребно и допринесува за подигање на моралот во екипата, во ова коло беа Шаван Чупи од тимот на Уника, Ивица Лампиовски од тимот на Матрикс, Ибрахим Бекир од тимот на Рамстар, Маријан Србиновски од тимот на ЈСП и Бесим Нихиу од тимот на Уника. На листата на стрелците, Александар Божиков од Фабрика Карпош е на првото место со 29 постигнати голови. Ведат Арслани од тимот на Рамстор со постигнати 26 гола е на втората позиција. На третото место е Мартин Алагьозовски од тимот на Лукел со 21 гол. Мишо Ѓорѓиевски од тимот на Макпетрол е на четвртата позиција со 18 голови. И Владко Петровски ја комплетира топ 5 листата од тимот на Елем со 16 голови. Секако да се комплетира целата полусезона, ќе се одиграат и одложените надпревари во текот на оваа полусезона кои не се и одиграа. Се гледаме во вториот дел од лигата, каде битката за плейоф ќе биде поинтересна и секако на крајот следува разврската во плейофот и да видиме кој оваа година ќе биде најдобар во бизнис лигата и кој ќе го подигне шампионскиот пехар. Почитувани, верувам дека уживавте во 11-тото коло на бизнис лигата, полусезона. Ќе видиме што ќе се случува од февруар. Се надевам дека и овој и оваа лига го задржува вашето внимание покрај нашата емисија и рубриките. Добро, оваа емисија малце во поизменат редослед, меѓутоа во следната ќе се вратиме во стариот ритм. Така е, тоа беше бизнис лигата последното коло од оваа календарска година, 11 од февруари, кој што каже Игор, не очекува ново поинтересни надпревари во бизнис лигата и дефинитивно надпреварите, тие надпревари ќе го привлечат уште повеќе вашето внимание, а сега одиме со вториот гостин во полн погодок, во оваа емисија на полн погодок, една доста актуелна личност, фудбалски тренер, еден од најдобрите во моментов кои што ги има Македонија, фудбалски тренер кој што мора да биде ценет, Владко Косов, одиме кај него во Штип, не сме значи во оваа студија, го поседивме неговиот дом и разговаравме за многу интересни, пријатни теми, за проблемите кои што се соочуваат нашите тренери и нашите фудбалски праволигаши, второлигаши и слично, воопшто за македонскиот фудбал. Дефинитивно, ти има што да погледнете во продолжение. Почитувани гледачи, продолжуваме понатаму со емисијата. Овој пат време е во полн погодок, нели стандардната рубрика ТВ интервју. Овој пат во едно поинакво издание, поинаква атмосфера, односно ние сме на гости кај едно фудбалско и тренерско име. Едно од најценетите во Македонија, кај господинот Владко Костов. Владко, добро вечер и благодарам што си во полн погодок и ти благодарам што одвои време да дојдеме да бидеме твои гости. Јас да ви се благодарам што сте мои гости и што одвоивте вашето ценето време за мене да бидам ваш гостин. Сакам да ја поздравам и вас и оваа емисија, бидејќи овде продефилирале многу познати и фудбалски и спортски имиња. Ја користам приликата сите нив да ги поздравам и се надевам дека ќе разговараме за неубави теми, она што сите нас на еден начин не
обединува спортот, а посебно она моја бранша фудбал. Најчесто викаме добре дојде во емисијата, меѓутоа се некако се наоѓаме во спротивна ситуација. Во секој случај се чувствуваме пријатно и се надам дека ќе имаме пријатен разговор. Ајде прво да почнеме што прави Владко Костов во моментов. Во моментот знаат пошироката јавност и сигурно и вие дека сум тренер на фудбалскиот клуб Ренова. Моментално сме на пауза на одмор, она полусезона заврши првата полусезона. За паузата значи, имаме неколку прашања, меѓутоа да, се покасно за. Да. И моментално одмарам со мојата фамилија, ги користам овие неколку дена она мое отсутство кое што го имав претходно да го надополниме сега со повеќе дружба и со пријатели и со фамилијата и нормално да правиме планови што е она што во наредната полусезона фудбалскиот клуб Ренова ја очекува. Секогаш, да. Секогаш, значи е пријатно веројатно да си повторно во Штип дома. Но нема поубаво човек кој е дома. И од онае од онаа време што јас многу малку го имам да видам со нив, ја ве замолив и ваја да присуствуват овде да бидете мои гости. Ја уште еднаш ви благодарам и се надевам дека ќе имаме убави теми за разговор. Владко, ја спомнавме Ренова, некако луѓето се навикнати кога си ти тренер на успе, си дали ја тоа влезат втора во прва лига и сето тоа. Меѓутоа оваа година малце можда резултатите се во втор план поради амбициите на клубот, меѓутоа ај одма да нели да тргнеме на тоа што нас не интересира како емисија. Колку ти како тренер си задоволен оваа година од судиските одлуки? Прво, оно што рековте, навикнати се на Ренова, но на претходна работа. Јас во почеток кога се нафатив тренер во Ренова и кога разговаравме со собствениците на Ренова што е она што треба да очекуваме, тие рекоа дека оваа година нас не ни требаат некои резултати за Европа, нас не треба овој клуб да остане во прва лига, бидејќи имаат некој свој бизнис план околу градба на одредени објекти кои што требаше да ги завршат и сакаат да се спремат за наредната сезона. Нормално, ние како спортисти не сакаме да се откажеме од нешто повеќе. И она нешто повеќе што во полусезона го направивме, тоа е пласманот во полуфинале на куп, кој што за нас е голема работа, бидејќи Ренова, на почетокот, јако го кажував на вашите колеги спортски новинари, дека Ренова во година ќе сака да биде средина, да има обстанок, многу ме гледаат дека јас нешто кажувам скриено, дека имам некои скриени амбиции. Не, тоа беше реална работа. Ренова има еден тим кој што треба да се бори за средина на табела, да има сигурен обстанок. И ако направи нешто повеќе во купот, тоа да биде плюс. Се спремаме за наредна година, сакаме наредна година да бидеме поконкурентни. Тоа е нашиот план. А она што малку ни е ускратено, јас не сум задоволен од некои надпревари кои што Ренова јавно прво и јас јавно ги имам објавено и кажено за дека сум незадоволен и нашиот клуб се јави со сообштение дека не е задоволен од она што се прави на фудбалскиот клуб Ренова, иако во одреден период сака луѓето од клубот да кјутат и да не наоѓаме алиби во евентуални порази, меѓутоа понатаму и тие сватија дека има одредени неправди према нашиот клуб кои што се деси на 3-4 надпревари, јавно ги кажавме. Во овие 3-4 надпревари ние никој пат не најдавме замерка на порази кои што ги имавме. Значи ние имавме порази од Силекс дома 3:0, никаде не најдавме, им честитавме на Силекс. Имавме Шкендија кој што не победи многу поштено, кажавме. Меѓутоа имаше надпревари на кои што бевме ние блиску до нерешено и до победа, кои што едноставно со судиски надпревари не беа одлуки, не беа одземени тие бодови. Доколку не беа тие бодови, јас мислам дека Ренова сега ќе беше 5-6 на табела и немаше никој проблем околу остварување на планот што и беше ова сезона. Сега, кога сме кај судиски одлуки, најново, значи во македонскиот фудбал воопшто е онај ултиматум би рекол на ФК Скопје, кој што исто така се незадоволни од судиските одлуки, меѓутоа они отидоа многу некако поагресивно од вас, многу по решително и најавија дури напуштање на лигата. Што мислите за таа ситуација сега која што се наоѓа ФК Скопје, судиите и ФФМ? И ние имаме такви најави дека сме незадоволни од судењето. Тука и Скопје сигурно тие си имаат своје видување за судењето и одат на таква работа. Меѓутоа ја би спомнал и други клубови. Пелистер во времето на Сржан Захариевски рече дека Пелистер заслужува поголемо внимание од клубовите. Значи сите тие одлуки
има некои судии кои што сакаат да се стават на фудбалот и да видат во центар внимание. Судиите се луѓе кои што се најдобре ако видат неприметни на стадионот. Меѓутоа, некои очигледно сакаат да имаат улогата на главни личности на фудбалскиот терен, да спроведуваат одредени работи. Нас тоа ни смета, ние тоа јавно го кажуваме и додека јас сум тренер на фудбалскиот клуб Ренова, се надевам и фудбалскиот клуб Ренова и кој ќе нема да бидам таму, познавајќи ги нив, ќе се борат против такви личности кои што сакат на еден начин да го омаловажат трудот на играчите и на тренерите и средствата кои што ги вложуваат спонзорите. Ние ќе се бориме до крај, тоа јавно ќе го истакнуваме. Така, сега се наоѓаме во ситуација каде што се говори дека имаме добро првенство, дека све е добро моментално, барем така од тоа што гледам во емисијата Куќа на фудбала и од тоа што гледам со соопштенијата на федерацијата дека све е во ред. Имаме ситуација каде Скопје е незадоволен, каде Ренова е незадоволна, каде еден Пелистер се распаѓа, па федерацијата не обраќа внимание затоа што тие треба да се грижат за лигата, иако тоа не треба да е на некој начин нивна обврска, меѓутоа треба да се грижат затоа што зависи лигата дали ќе биде регуларна или не. Ајде вака, што мислиш за ова надпреварување од 10 клуба швајцарски систем нели по 4 надпревари? Дали е добар или е лош? Како според тебе? Системот на надпреварување. Играчкиот систем. Системот на надпреварување, мислам дека за мене, од сито она што се прави првата лига, за мене е нормално да има толку клубови, али за мене е ненормално да тоа што се направат во втори лиги. Квалитетот е тотално разводенет и таква разлика има меѓу прва и втора лига, луѓе што малку пратат и што одат на второлигашки надпревари, ќе ја видат огромната разлика. Тие клубови, ако ќе влезат во прва лига, ќе имаат големи проблеми, бидејќи играат во едно многу... Таму се отиде повеќе на популаризација на спортот, демек да се врати спортот во одредени градови, не се мислише на квалитетот на спортот. Мислам дека тука... Много голема разлика на... Много голема разлика има меѓу тие втори лиги, сега Исток и Запад, и ова прво лигишки. Меѓутоа, за таму гледам. Иначе 10 клуба за мене е нормална работа во прва лига, меѓутоа она што треба да се обрне внимание. Што е квалитет на фудбал? Квалитет на фудбал се услови за игра, услови за тренинг, услови се. Ги имаме ли според тебе кај нас? Не, ние ако во Тетово на градски терен имаат екипите и Вардар кој дојде, еве Вардар нас не победи во Тетово. Так. Рече дека после подолго време играле на терен кој што можат максимално да пружат се од себе. Дали вие се сеќавате на градскиот терен кога имаше вакви услови на игра, кога една надпрва ќе се одиграше, после 3-4 кола се одлага да не играат на градски терен. Да. И се тражи алтернативни терени. Поради дренажа, поради. Дали теренот на Чаир последната утакмица со Варда личеше на праволички футбол? Ние имавме исто таков надпрвар Ренова и Шкупи. Значи, овде, у никој случај, не треба да се намали резултатот на Шкупи кој ќе го прави. Ние збориме за услови, а луѓето си одиграа многу крајно фер, коректно, професионално и со нас и со Вардар си освоја бодови. Али, понатомо, дали треба да играме во прилеп на таков терен? Чеде Јанески во една изјава кога Вардар изгуби таму, кога каже сите зборуваат дека ташно е тоа дека Вардар изгубил, дека една сега бара причини во теренот. Не, теренот е основна работа за одигрување на фудбалски надпревар. Ако ние во априли последно коло гостувавме на терена кај што стои целата вода и кај што имаш собликувални, кај што не знаеш во главата дали ќе ти падна, тоа е со лимо дозгоре, луѓе се качуваат и тропаат, немаш услови за да се истушираш и да се избањаш и сега некој нас не кажува за фудбал. Комесарот за надпревар, јас сакам да го потсетам. Комесарот за надпревар Јакоб е 2015 година во Брегалница. Брегалница се подготвуваше за работа за реконструкција на фудбалскиот терен. Ние баравме алтернативен терен кај шо ќе играме. Ние го одбравме од Кочани. Фудбалскиот клуб Осогово ни издрзе во Песрет и ние отидовме таму. Брегалница кога клуб плакише одредени средства и ние на тој терен имавме две трибини, имавме услови внатре максимални за екипите да бидат пречекани, публиката да биде одвоена од тие навивачки групи, затоа што може да се дели свет. Ние до последен момент нас ни некој не викаше дека нема услови на тој терен. Дали има услови на теренот во Прилеп? Дали има услови на теренот кога ние игравме како Брегалница во Гостивар?
Ние, никој не ги гледа условите. Е, јас сум човек што сака да ги каже тие работи. Дали некој ќе ми мисли добро или лошо, тоа е негова работа. Јас сум професионалец, ја живеам од таа работа, да. Јас знам да прифатам кој ќе изгубам, ама прва и основна работа е да има услови за терен. А за нас у фудбалот главни услови за терен се дали има делегат, дали ќе ја земи дневницата, дали судијата ќе дојди и ќе ја земи дневницата, а дали има услови за терен и дали има безбедносни услови и за играчите, и за публиката, никој ништо не го интересира. Јас таков фудбал не можам да прифатам и секој пат ќе се борам против таков фудбал. Од фудбалски аспект кој ќе кажа, знаеш, на пример на теренов е ги спомна поразот ваш или на Вардар во на Чаир или на Вардар поразот во Прилеп. Од фудбалски аспект важи она правило демек кога викаат демек двете екипи играат на Исиов терен, па зашо повеќе да му смета на Вардар отколку на некој друг? Пример се, каригира. Не се да кажам. Вардар е клуб кој што... Значи, најчесто тоа го слушам. Вардар е клуб и Шкендија сега во ова првенство се клубови без разлика на кој терен е да играат, секој очекува од нив да победа. Так. Ние како Реново или Шкупи, ако извади едно нерешено со Вардар и со Шкендија, за нас е огромен успех. Ние зборуваме за фудбал во кој ќе се надигруваат. Нека изгуби екипата и три гола разлика, ама да има услови внатре, да си ги покаже секој своите квалитети. Ако денес ги покажува своите квалитети и даваш 2, 3, 4 гола, тоа е стимул за публиката да дојди повеќе на терен и да гледа такви надпревари. Не стимулираат калив терен кај што не можеш да ја шутниш топката 5 метра. Значи, мора, ние ако збориме за фудбал, условите и за наодигрување, ако нема услови, нека се одложи тој надпревар после некој ден или нека се најде алтернативен терен да има услови за игра. На некои терени, посебно на теренот во Прилеп. Имаше ли пред неколку години подобри услови? Или пред 10, 20, не знам, ете, некоја паралела да направиш ако можеш? Па, гледа се, многу се минуваат и ригорозностите према што е тоа како услови за терен. Понатаму, порано, може би имаше поголема желба кај одредени луѓе да направат нешто. Меѓутоа, сега со ова, што се гради терен во Прилеп, а не гледаме градба на тој терен во Прилеп, значи толку години. Гледаат одредени луѓе, ние не гледаме. Не, може да гледаат, ама ние фудбалски не ја гледаме таа градба. Точно. И сега играме на еден терен кај што нема минимални услови. Могил. Ни за публика, ни за играчи, ни за ништо, за фудбал. Не е тоа сега омаловажување. Јас и таму им реков на луѓето кога бевме. Прилеп за мене е втор град во Македонија по фудбал. Прилеп заслужува поголем рейтинг према тој град. Тој град, ако се одлучил да прави стадион, треба да се знае кога ќе го прави, во кое, и да обезбеди алтернативен терен. Едно време Победа играше во Охрид, имаше подобри услови за игра. На Билјанин извори. На Билјанин извори. Победа се врати у Прилеп, кај што нити они, нити клубовите кои гостуваат имаат услови. И ние сега ќе развиваме фудбал и ќе кажуваме дека многу фудбал. Погледнете го теренот во Штип. Теренот во Штип е направен од Фудбалска федерација, точно е тоа, и осветлување и терен. Меѓутоа сега некој нека влезе на терен, нека го погледне, дали е тој терен она што беше направено. Не е работа само да се направи. Нема, тоа треба да се одржува. Да се знае кој го одржува и кој има одговорност за таа работа. Теренот во Штип не личи на ништо. Токму така. Лотко, ме интересира што е со публика. На одредени стадиони во Македонија има публика. Во центаров, е, што спомна, Прилеп, Скопје, Битола, има многу малце. Например, која беше последниот пат тука тренер во 2015-та, одмерак дојав да те гледам, бидејќи многу те почитувам како фудбалски работник, исто и како играч, стадионот е пон. Има 5.000, 3.000, 4.000. Зошто нема публика во Македонија на сите терени? Зошто се изгуби тој драж? И како да фали некој обеганец, зашто беше играч, си играл на градскиот стадион кога не личеше вака, во едно друго издание, меѓутоа знаеш дека трибините беа полни. Во тоа време кога ти играше фудбал. Никога пати ема зборено во емисија дека Брегалници има едно од најдобрите публики. Да. Еве сега Игор каже дека 2015-та кубев. Знаете што, сум бил тренер на нови клубови во Македонија. Јас, она највеќе што сум го направил тренерската работа во Македонија бил во Реново. Меѓутоа, мој матичен клуб, кој дојдов да таа година, 2015-та, кога 99% Брегалница беше испадната и кога ние разговаравме дека треба да одработиме овие 6 месеца за наредна година да влеземе,
дојдов на таква работа, останавме без бараш. Најголемо задоволство моје беше кој видов 3-4 или публика се врати на терен. Да. Значи, имаше моменти, ќе ви кажем еден момент кој до ден денес ми е врежен во паметот. Имавме утакмица со Турново, мислам, игравме дома. Турново, ние немавме примерно гол 900, не знам колку. Тоа е рекордот на Гачевски. Да, Гачевски. На Гачевски. Да. И тој ни даде прв гол. Обично, знаеш, кој играме добро и ни даде гол. Јас до ден денес ми останав сеќавам. Да не слушнеш ни еден од публика да викне контра, да викне уа. Значи тие го сфатија како нешто своје да изгубија. Ние победевме на тој напад. Да. Оној дух што се направи, таа желба што се направи и ние останавме у лига и наредна година како човек од фудбалот кој што живе од фудбалот, седнав со истите тие луѓе, викам треба на нас Гачевски не отиде, Дејан Митрев 3-4 играча. Да. Треба да земеме 4-5 играча наредна година да бидеме нешто подобри. Видов кај луѓето на инертност дека сега пак треба да гледаме така да останеме. Моја прва работа беше дека јас од овој момент не сакам да бидам тренер на Брегалница. Не сакам да ги изневерам тие луѓе 3-4 луѓе што доаѓаат на стадион, да биде исто, сакам да биде подобро. Му реков на тогашниот градоначалник, сега е бивш градоначалник и на председател дека јас повеќе нема да работам. И се тргнав од тој фудбал. Фудбалот во Штип го градат луѓе, треба да го градат луѓе што знаат што е фудбал. Сите други треба да бидат споредни личности, а главни да бидат луѓето што го разбираат спортот и да се ценат према резултатите внатре. Може јас некој да за себе да зборам и најдобро нешто, ако немам резултати, треба да дојде некој друг на моје место. Во Штип се минуваат луѓето што разбираат спорт. Не се минуваат луѓето што не разбираат спорт. Тие цел живот кажуваат за некои други. Тоа треба да престане и треба да дојдат на функција луѓе што разбираат спорт, што знаат што се услови, што знаат што е како треба да имаш стратегија во тој спорт да правиш резултати. Ако сакат, ако не, вака ќе ги трошат парите и цел живот некој друг ќе биде крив. Добро, лигава наша квалитетна ли е според тебе овакви играчки Тимуеве? Огромна разлика меѓу Шкендија, Вардар и останатите клубови. Значи сите останатите клубови сме горе најчесто, доле. Најчесто ги прашуваме и нашите гости кои што имаат вака поголемо искуство за да направат некоја паралела, дали сега имаме најквалитетна лига оваа година или па сме имале или претходно, на пример, не знам во твое време кога беше фудбалер. Ја мислам дека не сме мрднале. Ние од прво ја бев во првото првенство, македонско првенство, кога освоивме купи првенство. Со Вардар. Огромен јас имаше Вардар, беше многу над другите клубови. Сега Вардар и Шкендија се многу над другите клубови. Единствен клуб кој што по мене можеше да им се приближи по квалитетот беше Пелистер. Меѓутоа гледате Пелистер. Ота работа собственичка, политичка, не знам каква, доаѓа до растурање, што е жалосно за Пелистер. Пелистер, она што го видов ја на последниот напрар, имаат убав терен, меѓутоа, она што беше околу теренот, да треба да се направи и таму ништо не е направено. Имате добри фудбалери. Имат, по мене, јас сегде го кажувам тоа кога гостуваме, по мене Пелистер беше трет клуб у Македонија по квалитетни игра. Така. Владко, беше во Судиска Аравија минатите две години, ако не се лажам, 2015 и 2016. Каква е разликата тамо со тој фудбал, квалитет, однос грижани играчи, финансиски работи и сето тоа што треба еден професионален тренер и фудбалер? И мора да прашам да направиме разлика со нас, затоа што се работи за нашето првенство. Какво беше искуството тамо? Па, ако во Судиска Аравија е температура 50-60 степени и ако имаш терени, тепих терени, на кои што имаш максимално... Значи све се може. Све се може. Значи и наводнување на тие терени, и услови за терени, и реквизити за терен, за работа. Значи едноставно си ја даваш програмата, доаѓаш, доаѓам на терен. Јас сум доодел во Саудиска Аравија, оти така, малку е подоседен живот од кој било во Саудиска Аравија, треба да знае. Тие се луѓе кои што обично функционираат навечер, преку ден се големи жештини и повеќе одмарат. Јас доаѓав едно 45 минути пред тренинг и таму имаше 5-6 економи кои што го одржуваат терено, опремата. Ке пиеме со нив по едно кафе така.
ја уживав како може у Судовска Арабија да има такви терени, со такви услуги, ќе наместат све на терен, ќе излизиш, ќе работиш кој господин. Друга работа, ние на надпревари гостувавме еден-два дена пред надпревар, ние одевме, бевме сместени, значи патувавме авионски секаде, сместени у најубави хотели, терени за тренинг таму кој ќе стигнеме. Обавезно остануваме после надпревар на спијање, по утрето се враќавме авионски. Значи тоа се се огромни финансиски средства кои се вложуваат да професионалците, тренерите, играчите ги имаат сите услови да пружат она што знаат на терен. И публика може да има таму. И публиката 3-4 клуба имаат многу повеќе публика, так. Тие големите, овие другите имаат од 5 до 10 000 публика. Не е толку голем, затоа што имаат големи стадиони, сите. Стадионите, да не ви кажам, со све што може да замислиш внатре. И она голема, значи огромна разлика и услови за тренинг, и услови за надпревар, а финансиското, не сакам тоа, да кажам разлика, спореда. Тоа веќе е огромна разлика од нас. Квалитетот на фудбалот, на фудбалерите? Саудиска Арабија, ја таму бев, Саудиска Арабија, по так. Мене, од арапскиот свет има најквалитетна лига и се знаете дека Саудиска Арабија сега е учесник на светско првенство оваа година учествува. Да, мислам на во почеки се одржи во Русија, во Москва, она. Да, во Русија. Тоа ние игравме со ние игравме со Катар репрезентацијата. Да, игравме со Катар. И со Либан. Ува, поминавме. Со Либан изгубивме, да, на големи. Да. А Саудиска Арабија препоставам за Либан фудбалска велесила фудбалска. Велесила, да. Значи таму од арапскиот свет по квалитет нај по мене. Саудиска Арабија е едно од најквалитетните. Понатаму Емиратите имаат квалитетна репрезентација и Катар до некаде, ама Емиратите и Саудиска Арабија се најквалитетни во тој так. Свет. Владко, ме интересира сега, познавајќи ја твојата играчка кариера, сега ќе кажав дека и познавајќи дека фудбалер дека треба може да играш во некој европски клуб. Меѓутоа сега си тренер, збориме за тренерска позиција и гледајќи ја твојата кариера, нас ни фали селектор. Е се што се случува? Селектор име кое го разбира фудбалот, кое е чисто. Се гледаш ли во иднина како селектор на македонската фудбалска репрезентација? Прво до сега, секој пат кој имало толку години моја, јас сум 20 години тренер. Од кој сум почнал, значи од 97-98 година во Осово, во првата година, па до денешен во Ренова. Јас сум сватил дека еден тренер треба да се докаже опреку својата работа за да конкурира евентуално за... Твоето CV тоа токму го да. Покажува. Да, ја така сум ја сватил работата. Порано имало такви кои што покушавале преку конкурси да... Ја никој пат не сум конкурирал затоа што сум мислил дека секој пат треба човек да се докажува, да се едуцира, да прави резултати, со своите резултати да биде конкурентен, да има едно издржано CV за да може да конкурира. Ја сето тоа кога го направив, со моето CV дојдов до работа во странство. Понатаму еве се враќам, работам и мислам дека кога и да има можност, ја сега ќе конкурирам. Затоа што мислам дека после 20 годишна работа сум заслужил да бидам еден од конкурентите. Дали некој ќе ме избере или не, тоа е веќе негова работа. Меѓутоа она што мене ме боли, ме боли затоа што во Македонија се обратно поставени работите. Се поставени работите да луѓе кои што не биле или не се докажале или недоволно се покажале за да може да бидат на одредени функции. За жал кај нас работата е да бидам секој ден со некого на кафе, да одам и да покушавам да бидам близок со него за да ме стави. Ја не сум таков човек, ја сакам да си работам. Некој пат ќе имам резултати, некој пат ќе немам резултати, ама преку моето CV, преку мојата работа, преку моите резултати, евентуално кои што ќе ги постигнам, сакам да бидам конкурентен. Јона, што е најважно, мислам дека нема да дозволиш никогаш никој да ти се меша во репрезентација или во клуб кога си бил негде тренер. Значи ти носиш одлуки, ти носиш постојано. Луѓето кои што работат со мене и играчи, и моите соработници кои што исто имаат голема заслуга, и играчите и соработниците мои во моите резултати, газдите знаат дека јас сум тој, едно од основните работи е јас кој доаѓам, дека јас сум тој што сакам да правам концепција за тимот. И играчки, и припреми, и све. Така. Ако некој покуша да се меша во таа работа, нормално, прво ќе дојде до дискусија, наредниот пат, ако видам дека не можам да излезам на крај, јас ќе си отидам.
Меѓутоа, ја сакам да спроведам моја идеја. Сакам да слушнам мислење од секого, ама моја е последната и тука не давам никој да се меша во таа работа. Добро. Нели, многумина сега викаа дека имаме најдобра фудбалска репрезентација можеби во историјата на македонскиот фудбал спор. Во последните 20 и неколку години. Веројатно тоа се подкрепи со овој успех на младниците што го направија. И сега тие младенци се веќе постари играат во сениорскиот тим. Се слагаш ли со тоа дека Македонија има репрезентација за поголеми достигнувања од овие секашните? Прво, секој пат, како тренер кој ќе работи овде, мислам дека имаме кадар, имаме квалитет да направиме нешто повеќе. Така. Е, сега, ја ќе ве подсетам на рангирањето кој што го се прави по... FIFA ранглистата. FIFA ранглистата. Едно време, кога ние бевме долу на FIFA ранглистата, луѓето не убедуваа дека тоа е не било важно рангирање. Дека тоа било некое... Не се мериле соодветно резултатите. Сега сме многу добри и сите се повикуваме на таа работа. И треба да се повикуваме. Значи, кога не сме биле добри, требало да прифатиме дека во нас кривица. Да, кога сме нешто подобри, значи, луѓето не викаат дека сме подобри, ташно е тоа. Меѓутоа, во тоа рангирање влегуваат и пријателски и надпревари од квалификација. Так. Ние имаме оваа година, значи треба некој да е ненормален да каже дека оваа година ние немаме резултат. Имаме так. На пријателски и квалификацијски имаме резултат. Так. Меѓутоа, една од главните работи кое што се мери за тренери и за крајниот резултат. Крајниот резултат. Ние во квалификации сме предпоследни. Значи ние можеби сме мрнале едно место од претходните квалификации кои бевме последни. Ако е тоа напредок, во ред, јас се слагам едно место погоре. Ама да држиме бајки, да држиме предавања, јас со тоа не се слагам. Не се слагам и треба да бидеме самокритични и да кажеме дека можеме уште повеќе. А за оваа година, за резултатите, се слагам дека имаме многу подобри резултати од претходната година. И за мене најголем успех, успех кој што никој не може да го оспори, е младата репрезентација. Так. Меѓу 12 репрезентации да влезеш во Европа, так. Тој е резултат кој што не знам дали некој пат ќе го повтори во одржа. Так. Нели се случува парадокс еве кога сме кај репрезентацијата во една година да имаме еден пораз, да имаме добра фудбалска генерација, да завршиме пети и сега во јавноста се пласира дека е добро. Значи, нели е тоа парадокс? Значи, имаме страшни фудбалери. Значи, не може да ја оспориме оваа генерација која иде. Јас мислам дека стварно ни треба по-квалитетен селектор, тоа е моето искрено мислење. И стојам позади тоа, дури со селекторот можам да дебатирам во емисија лично, доколку сака и да му објаснам неколку работи, не од новинарски аспект, малци од фудбалски аспект, знае зашто тоа го велам. Нели се случува парадокс да искочиш на телевизија и да кажеш, значи, јас седнаш во емисија кажав дека за мене селекторот нема морал и повторно ќе го повторам, да кажуваш во јавноста дека играш добро, дека има душе грижници и дека го критикуваат, а има само еден пораз, напредува на ранг листата, се погодија и пријателските надпревари, точно, меѓуто имаш фудбалери страшно добри, кои играат во страшно добри клубови, а завршуваш пети во група. Нели е тој тренерски парадокс? Ја не знам ти како би се осетил во таков момент да си на местото сега на селектор. Ја мислам дека твојот карактер нема дозволи да каже, слушај, добре. Ја завршиме пети во група. Јас прво ќе кажам, значи кога но подобро, на... ама не е добро. Не. Значи, треба секојпат да се гледа каде си завршил. Сега јас сум тренер во Ренова. Так. И се Ренова е предпоследна да испадне од лига. Да кажам јас дека сум го победил Вардар и јас сум најдобар. Така. Значи, има нешто што секој пат се вреднува, се кажува. Да, убаво е ти да го победиш Вардар. Ама убаво е да завршиш место за обстанок, да бидеш средина на табела. Така. Значи, ја мислам дека луѓето свакеат што сакам да кажам. За мене поважно беше да бидеме, никој пат не сме биле, например, трети. Ако бидеме трети, не може никој да кажи, да најди разлог, да кажи, може он секој пат ќе има луѓе што ќе зборат, ама дали ние у нашето постоење кој репрезентација некој пат сме биле трени, не сме биле. Значи тоа е најголем успех. Како што збориме за млада репрезентација.
кој ќе го повтори некој ова, тој може да каже дека било. Ние на фудбалска влада не направила наше да оди на Европско првенство млада репрезентација. Тоа е огромен успех кој што треба да се поштува. Ова година репрезентација што ги прави резултатите, тоа ни покажува дека имаме квалитет, дека може би малку подобро се работи од претходната година, ама тој квалитет ние треба да го измериме на квалификациски надпревари. Наредните квалификациски надпревари кои ќе стартуваат, ако ние бидеме трети, сите ќе се сложиме дека најдобро работиме. Сега сме предпоследни. Наредните квалификации се за пласман за Европското и третото место ќе ни донеси бараш. Тоа е кој леснување, да. Да, а сега за Лигата на нации, што мислиш? И ти сега што тоа предпоставам? Лигата на нации за нас, за вакви држави како нас е огромен, огромна шанса да направиме скок. Да, ама пази, имавме еден разговор со Игор. Ние ќе бидеме фаворит, значи, во она листа на носители, меѓутоа во најслабата група, во дивизија Д. Е, сега ќе добиеме, условно кажано, три послаби репрезентации од нас. Меѓутоа, потоа би вкрстиле, ако завршиме први, значи услово да завршиме први, би вкрстиле со репрезентации као Грузија, Белорусија. Што препоставам дека пак ќе биде некако тешко да се изоди тој последен чек. Да, точно дека ќе биде тешко. Грузија е многу силна репрезентација. Гле, може ќе биде тешко, ама објективно тие се негде тука, некаде со наш квалитет, на кој што можеме да се надеваме. Добро, треба ли да се прошетаме или не? Моабедов ми е, значи збориме за пласман европска на едно на друго, а се плашиме од репрезентација. Ја Игор на пример се исплашивме. И чекај бе Белорусија, Грузија и после викаме, абе чекај бе, ние збориме за Белорусија, не збориме за Германија. Мене ми се свиѓа што Игор Ангелски, сегашниот селектор, каже дека прифаќа дека они се фаворит. Мене тоа ми се свиѓа, тоа е оптимизам. Да. И сега, знаете, ако не биде таа работа дека ние не сме направили, се знае че е одговорност. Значи, до сега, ако цело време ние сакавме да направиме нешто повеќе, а не направивме и со тоа што дојдовме пет последни сега правиме огромен успех, тоа е залежување сами себе. Ја ви кажав споредба со одредени клубови. Так. Не сакам никој пат како тренер, додека бил да му ги омаважам резултатите. Абсолютно. На работнички и Европа и све. И репрезентација дека оваа година многу повеќе личи на репрезентација од претходната година. Меѓутоа, сакам да му свртам внимание дека секоја репрезентација вреди кој ќе напри на официјални надпревари во квалификации подобар резултат од претходниот. Сето друго е само тапшење по рама, што викаме ние, и залежување сами себе. Еден тренер, еден селектор вреди кој ќе има подобри резултати на официјални надпревари. Владко, некаде не гази времето, ме интересира како за крај, знам дека беше нели помошник во Младинска, а ме интересира што е потешко, се биде селектор или да се биде тренер на екипа? Знам дека овде повеќе си со екипата, тука си, нели, пократко со која има собери репрезентативни. Како гледаш од твој тренерски аспект? Во ваква фудбалска средина, ваква држава, кај што многу пати некои ќе кажат имаме и 2 милиона селектори, секој со своје мислење, е многу тешко да си селектор. Го прифаќам тоа дека е многу тешко. Знаете, ние сме секој пат стартуваме. Моје мислење е дека секој пат треба ја како селектор или друг како е селектор да стартува со нешто што е реално. За мене реално е ако некој се нафоти да каже дека треба, ако ние она што го зборев, ако сме завршувале четврта квалификација, ако бидеме трети, тоа да биде. Да, без разлика дали тоа ќе не однесе у бараш или нема да не однесе у бараш. Ако бидеме трети, тоа да биде огромен успех. Јас сакам луѓе кои што ќе се нафатат да направат нешто повеќе од претходното и да земат одговорност. Ако не направат, значи имаат своја вина, треба да ги замени некој друг. А не сега ја од евентуален неуспех да правам успех. Дека тоа е успех. Тоа е за мене неприфатливо и мислам дека уште еднаш на ова ваше прашање ќе кажам дека селекторската работа за мене е многу потешка. Иако работата во некои клубови како Вардар, како Шкендија, е огромен притисок, огромен терет, секојдневен притисок, да. Се барат резултати. Меѓутоа, селекторската работа за мене е на најголем удар, јавност огромна и медиумска и посетеност, така да тука треба
секој човек да има одмерен збор, да знае да каже и да се држи на тоа што ќе го каже. Доколку има резултати да продолжи, доколку нема резултати, нормално на негово место да дојде некој друг и да прави подобри резултати и за него, и за репрезентацијата, и за државата. Така. Само уште нешто, кој ќе биде шампион оваа година? Два тима се, малку има поголема разлика сега Шкендија. Шкендија е поголема разлика. Така, да. Кој ќе биде, нивна работа, јас по-добри од нека победи. Во огромна предност сега моментално, Алсо Вардар има уште еден надпревар со работнички, доколку победи, мислам дека ќе биде 8 разлика. Да. Тоа е огромна предност. 8 имаат уште 2 надпревари меѓу себе. Да, имаат 2 надпревари меѓу себе, сигурно ќе одлучуваат. Има предност моментално Шкендија, меѓутоа тоа не значи дека ако не бидат озбудени до крај, дека сигурно ќе така е готова работата. Така. А Владко, ти благодарам, односно нели што ние сме гости кај тебе и посакувам многу среќа во купот на Македонија и во зацртаните цели со Ренова оваа година и се надевам дека пак ќе ни гостуваш овој следниот пат ти кај нас во емисија. Јас уште еднаш огромна чест ми беше да бидам дел од вашата емисија, од овој проект кој што го правите. Значи, уште еднаш ќе кажам она што лично го чувствувам, секој пат сакам да го кажам, без разлика дали некој ќе се најде повреден или неповреден. Сакам да го свати како добронамерно, исто како го ви седнал со него, му го каже лова булица. Затоа, не сум од тие луѓе што ќе зборат вака или онака позади гръб, секој пат сакам јавно да ги кажам работите, бидејќи мислам дека на тој начин можеме да направиме поздрав и постабилен фудбал, и да ги изградиме подобро односите и меѓу себе, и како луѓе кои што работат во фудбалот, и луѓе кои што прават резултати, и нормално да изградиме критериуми за секоја позиција, кој каде седи, која му е одговорноста, за да се знае превентални негови резултати ќе продолжи или не резултати ќе замени. Ти благодарам. Тоа беше тоа, па ние се враќаме во студиото, останете со нас. Верувам дека уживавте и во интервјуто со Владко Костов, кој имаше што да каже за полн погодок и за оваа фудбалска полусезона што се случуваше. Минатата емисија зборевме за фудбалскиот клуб Скопје. Должни сме со сообщение кое се уште го чекаме дописот на фудбалскиот клуб Скопје до судиската организација. Од фудбалската федерација кажа дека се условно кажано независно тело на судиската организација, што е помалце смешно, но она што е симптоматично во полн погодок, некој ќе рече овие дечки и оваа емисија само критикуваат. Можда само ние критикуваме, меѓутоа гостите што доаѓаат и што ги имавме овие 15 на 16 емисии, видовте дека сите се сложија, а кога беше тема фудбалот, дека апсолутно ништо не функционира, ни во судиски поглед, ни во фудбалски, ни во инфраструктура, дури и во водењето на самата федерација, која се надевам со текот на времето ќе дојде до некакви промени, затоа што верувате луѓе, ова и никаде не води. Како што рече Панче, не оди вака. Не оди, да. Тоа беше се за ова емисија, 16-та емисија од ова трета сезона на полн погодок. Се надам дека успеавме да го привлечеме вашето внимание, а ние повторна средба ни останува да се кажеме следниот петок од 18 часот и 30 минути. До тогаш, пријатно. Пријатно.